Позната звезда, но овој пат од српската фолк естрада, кој со своите многобројни хитови освои многу женски срца. Драган Коич или подобро познат како Кева. Добро вечер и добро ни дојдовте во Струмица. Хвала лепо и поздравам сите наши гледаоци во Струмица и шире у регион. Со што ќе ни се представите вечерва? Па, оно, мислам, не сум први пат ни у Струмица, ни Македони, едноставно добар контингент моих песама. Постои која се пуно воле широ Македонија, така да и вечерас ќе попут иконе запалит ќе пола града Бреги Диджаном, неам драга, неам друга, Кукавица, Котле има, имао сам и тако далје. И наравно и нека треће увек волим у свом наступу приличити одредјени, јели, контингент и македонски песама, забавни, поп, рок и тако. То је прилике тај неки спектар програма кој увек изводим. Stop!
вашата керка Наташа исто заплива во естрадните води, така што веќе сними, го сними првиот албум. Колку вие и помогнавте околу тоа? Па нисам ја њој нешто помагало. Из простог разлога што све тоа кариеру што е направила сама е заслужила своим радом и залагање. Меѓутим, ево годину и по дана, веќе две години у Америци и некако е све то што се дешава естрада, нечу речи да садило. Све своје могучности, желје и бацила на Америку. Тренуто е у Лос Анджелесу и таму е завршила Беркли Film Scoring у Бостону и нада се успеху у филму, глуми, музици, па ето. Да ќе Бог, па да ќе нешто да се оствари. Дали може би ќе не изненадите во некој дует заедно? Вашата керка? Па, ако будем успеа да ја наговорим. Имате еден многу интересен наслов на една песна, Ја немам пара. Дали ова е ваша автобиографска песна? Како кад? Па добро, свако се може пронаќи во тој песна. Свако. Тоа е песма нових датума. И мислам да јаш увек није нашла неко своје место у рангу оних моих најпопуларнијих песма. Али, Боже мој, време е пред тим песма. Познато ни е тоа и може да се примати. Многу внимавате на вашиот стайлинг. Колко ја пратите модата? Па пратим, али не слепо, оно што ја знам увек. И кој се грижи за вас? Кој се грижи? Па ја највише. Доктор, супруга. Наравно да помаже. И увек во свакој мој варијанте постои некаква доза мале класики, како ја рекао. Али пратим, нечу речи трендове, него и бај. Jednostavno, nekih 70% uvijek se nađem, prepoznam u nečemu što, eto, datira kao nekakve modne trendove. Кева, јас многу ви благодарам што делите вашето време да бидете гостин во Тренди со Ивана. Се надам дека повторно ќе гостувате во Night Club Pinda и ќе се видиме со нешто ново. Па, ето, бит ќе прилике и да се видиме директно под вас у студију. Имате многу лепу водителјку. Убаву. Програм, нови албум, бит ќе сигурно током ова година. Dragan Kojić Keba, a vi gledate emisiju Trendi sa Ivana Plavuša, lepo. Tiho mi pazi i stiskaju si, stiskaju si za hrbigi i da čuvam kak šte uskorjavam pulsa ti pa Tiho mi pazi prehrataju si, stiskaju si alelelej, čuvaš li moje to srce задъхано ли е? Дека го задржавме вашето внимание денеска, а ако е така, следете не и наредната среда во 21 часот. Чао, мене!